Судскиот совет ќе истражува работата на сите судии во апелациониот суд. Одлуката доаѓа откако беше уапсен апелациониот судија Ѓоко Ристов, кај колку полицијата најде 350.000 евра зазидани во зид. Во моментов судски формираше и работна група која истражува работата на судијата Ристов во неколку предмети за кои добиле анонимна представка. Дали работел незаконски, би требало да утврдат до крајот на неделава. Судскиот совет постапи, бидејќи беа наведени конкретни предмети со сомнеж за коруптивно однесување во тие предмети, не во смисла за некоја материјална корист, туку за успорување на постапките, пролонгирање на постапките и слично. Беше формирана работна група, работната група изврши увид во скоро сите од тие предмети, уште 2 месечини овие дена, па во очекување сме на извештајот на работната група да каже дали нешто утврдиле, дали утврдиле некој неправилно. Но судски нема да застане само на проверување на апелација. Ке се проверуваат сите судови низ земјава и како постапувале судиите. Со оглед на обемната работа, најпрво ќе почнат со поголемите судови, кривичниот и граѓанскиот суд. Но председателот на судски вели, не можат да ги гонат судиите, туку само да проверат дали има нерегуларности во нивната работа. Корупција, мито, се знае кој докажува. Докажува јавното обвинителство, докажува полицијата, АНБ ако се вклучи, тие служби. Ние можеме само да проверуваме преку работата во предметите на тие судии. И кој ќе биде механизмот? И доколку ние од увид во некој предмет ни се пројави некој сомнеж дека постои нешто коруптивно, ние повторно тоа ќе го проследиме до јавното обвинителство, бидејќи ние немаме надлежност да казнуваме во таа насока, кривично да казнуваме доколку постои такво нешто. Стратегијата на Судскиот совет е и да организира обуки на секој 2 до 3 години, да ги потсетува судиите што е корупција, како и што е морал и етика, за да не се повторуваат ваквите случаи и да успеат да се справат со слабостите во судскиот систем. Камбовски вели 99% од судиите се честни професионалци, кои за жал се жртви на тој 1% суди вмешани во корупцијски скандали. Тамара Дичевска, Сител телевизија.